Она што за поголема убавина на звучност го викаат биоразградливи кеси, реално се пластични кеси со адитиви. Значи, ако самите пластични кеси се штетни за околината, ја загадуваат околината и после го нарушуваат нашето здравје, така наречените биоразградливи кеси кои се користат и се дозволени во Македонија, се со дополнителни адитиви кои дополнително ја влошуваат нивната штетност, ја зголемуваат нивната штетност. Не постои еколошка кеса. Еколошка кеса е единствена кеса која што е направена од природни материјали. Фактот кажува дека пластичните кеси се направени од полипропилен, кој што е дериват, нели, кој што произлегува од петрохемиската индустрија. Од тука, значи, ние директно придонесуваме кон развој на јаглеродна технологија. Затоа сме и присталици, тоа е едниот од клучните фактори зошто сметаме дека треба да бидат исфрлени целосно од употреба. Тие овозможуваат полесно разградување на пластичната кеса на микропластика и тоа значи дека уште поголеми се шансите ние да ги вдишиме тие честички и да ги пиеме со водата и да ги јадиме со храната. Значи, тоа воопшто не е еколошки стандард. Треба во јули 2023 година е предвидено со правилникот на Министерството да се применат вистински биоразградливи кеси.